И тројцата сликари се членови на Друштвото на ликовни уметници од Кавадарци. Ива Јосифова, која завршила на одсекот за сликарство и рачно праве на хартија, досега има реализирано многобројни самостојни групни изложби, а добитник е и на повеќе награди. И Горан Боев завршил факултет за ликовна уметност на одсекот за сликарство, конзервација и реставрација, каде и магистрирал. Работил како зограф во Бигорскиот манастир. Има студиски престој во Соединетите Американски држави, Франција и Италија. Трајче Јованов, факултетот за ликовна уметност го завршил на одсекот за графика со конзервација и реставрација. Досега имал една самостојна изложба и учествувал на повеќе групни изложби. Изложбата на делата на тројцата уметници од Кавадарци ќе биде отворена утре вечер во 20 часот во галеријата на Центарот за култура Марко Цепенков. Уметниците првпат се представуваат пред прилепската публика.